Изминативе години се слушнавме безброј лаги и ветувања за изградба на нови и реконструкција на постоечките студентски домови, но за жал сите тие ветувања останаа празни. Секојдневно слушаме како некои лица се удираат во гради со полузавршени проекти, а студентите се соочуваат со нехумани услови кои од ден на ден со доаѓањето на зимата се повеќе и повеќе ќе се влошуваат. Премиерот со една реконструкција на еден блок од студентскиот дом Доце Делчев сакаше да се заборават сите тие лаги и ветувања, но ние како пленум нема да дозволиме тоа да остане заборавено. Ние ќе се бориме за реконструкција и на останатите блокови и подобрување на условите во домовите. Ги повикуваме сите студенти во овие домови кои под притисоците подлегнале и не успеале да дигнат својот глас, да се обратат кај студентскиот пленум. Како вид на притисоци има, дали имате таква информација? Па притисоците се од најчесто не се од страна на официјални лица на домовите, туку се неформални. Ќе летате од домот, нема повеќе да спиете тука и слично. А ви симат ли пожалено на страна некои од студентите кои што не би сакале да им собијат информациите, да, и вие сте ги сокриле на информација? Значи после акцијата која беше со емитување на филмот за студентскиот дом Гоце Делчев, многу студенти се обратија на фан страната на Facebook студентски пленум, каде што ни испраќа информации, но бараа да биде скриен нивниот идентитет. Освен од Гоце Делчев, од други домови, дали ви имате информации за состојбата? Значи, најмногу информации ни доаѓаат за мензата, која со нечовечки услови често се среќаваат буба шваби во јадењето. Другите блокови дали ви имаат информирано за парно, за... И кога има парното, тоа е слабо и најчесто студентите имаат потреба да носат грелки во своите соби и потоа се соочуваат со притисоци бидејќи трошеле многу струја тие грелки. Исто така немаат топла вода за туширање, што е смешно во 21 век.